Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Така е! Светот на младите останува. Утре ние треба да продолжиме да го градиме ова младо македонско општество, за кое што со векови се пролеваше крв. Зарем ние не заслужуваме квалитетно образование, како нашите врсници од поразвените земји. И ние сме млади ентузијасти, желни да ги искажеме нашите креации и погледи на свет. Не си играйте со судбината на оваа држава. Ние нема да застанеме. Веќе многу длабоко сме навлеземи во нашата борба за подобро образование. И ќе бидеме истрајни до крај. Зарем ќе останете неми при многобројните апели на Народниот правобранител да го испочитувате основното детско право, правото на слободно мислење, здружување и искажување. Зарем ќе останете неми при многобројните подршки од меѓународните ученички здруженија и конвенциите за детски права. Нам правото на колективен став и јавно искажување ни е загарантирано со Устав и никој не може да ни го оспори. Ние сега и тука пишуваме историја, пишуваме слово за подобра иднина, затоа што ние сме иднината. Стоп за лошите реформи во образованието.